Това е наша последна инстанция, институционално, къде што ние бараме да има слух от другата страна и да се излезе во пресред, за да почне да се решава сериозно. Владата, пред да дойде значи, на власт, ветуваше дека приоритет ќе биде здравата животна средина и чистиот воздух. И сега е на нив да кажат дали на вистина тоа го мислат, затоа што со ваков буџет не се дава таква слика.